Православните верници според јулијанскиот календар денеска го празнуваат Свети Јован Крстител. Тој се смета за важен светец во христијанството, бидејќи според верувањето Исус Христос е крстен од Свети Јован Крстител на реката Јордан на неговата 30 годишна возраст. Со оглед дека оваа главна улога на Свети Јован се остварила на денот на Богојавление, древната црква денот по Богојавление му го посветил на неговиот спомен. Денот се празнува и како домашна слава, но и како именден. Соборот на Свети Јован Крстител се празнува на 20 јануари и е во тесна врска со празникот Богојавление и со самото крштевање на Исус Христос од Свети Јован. Инаку зборот собор означува собир на верниците во црквата и ликот на Свети Јован е всушност издигнат над сите други светители, инаку е заштитник на кумството и побратимството, и многу семејства го имаат земено за куќна слава и во него се сочувани траги од старото божество на мртвите. Фрлањето на крст во реките, езерата, базените е еден од обичаите кој остана да се практикува кај нас по повод Богојавление водици. Вчера традиционално по крст се скокаше на неколку локации во градот и Кумановско. 29 годишниот кумановец Јован Илиевски го извади светиот крст од осветените води во мини базенот на соборниот храм Свети Никола. 5 пат. Година имав највеќе среќа да го фатам крст. Највеќе здравје, среќа и успех, па да ги има повеќе на број тука. Светиот крст во водите на црковниот базен на Свети Ѓорги во Куманово го пронеде 21 годишниот Стефан Мицковски. 24 годишниот Дарио Киревски го извади крстот од водите на реката Пчиња во истоименото село. Никола Младеновски на возраст од 26 години го фати крстот во Кумановското село Тромеѓа кај манастирот Свети Димитрија, кој започна да се гради минатата година кај комплексот Александрија. Најмладиот кумановец кој успеа прв да стигне до крстот во базенот на Асторија бар во Куманово е 16 годишниот Михаил Младеновски. Последните неколку години празникот водици се одбележува и на базенот во Доброшане во приватна организација со донации од поединци и компании.